кой се плаши от Цървенката? Върти. Трябва да биде кой се плаши от Вълкът, не от Цървенката. Да, но така е, сега пишу. Како вещърка. Да, со капата. Старата бабичка. Върти. Айде. Еден ден малечкото вълче ја прегърна майка си и рече: мамо, јас веќе пораснав. После? Ќе одам само во шумата. Малко да прошетам и воздух да земам. Сакало малото вълче да се шета како големо. Да. Да. После? Мајката милно го погледна своето чедо. И малечкото волче во скутот го седна, криејќи ја својата загриженост, така вака на овцето му шепна. Што му шепнала? Врти нова страна. Ке го пушти ли нема да го пушти да шета само во шумата? Ке го пушти. Ајде да видиме. Чите. Ајде, седни малку тука. И прво одговори ми на неколку прашања. Да видиме дали си подготвена да одеш само во шумата. Што има во шумата? Страшни животни, поголеми. Може да го лапнат дури и волчата. Да, леко кицко е. Ајде, прашам, рече со восхит малото волче, да е мек спремна да одговори на сите прашања на мајката. А види, се е со играчки во неговата соба, знаеш? Да. Колички, клацкалки, топки, за цртање таму нешто видов. Друго? Добро, рече мајката волчица, ајде да почнеме со првото прашање. Ако на патот ти излезе некоја девојча со црвена капа и кошничка во рака, што ќе направиш? И што одговорило волчето? Малечкото волче беше подготвено за ова прашање и без да чека возбудено одговори. Ако на патот ми излезе некој девојче со црвена капа и кошница во рака, без таа воопшто да ме види, јас ќе се стрчам и ќе се сокријам во грмушките. Ајде. Браво, рече неговата мајка. А сега второ прашање. Да речеме дека ти пристудело и многу си огладнало. Најде колиба и дирна внатре. На креватот што го здогледа, лежи некоја болна бабичка, а до неа гори распламтено огниште. Малечкото волче продолжи повторно и сигурно. Да речеме дека многу ми пристудело и дека сум огладнело. Најдов колиба и дзирна внатре. На креветот што го здогледав лежи некоја болна бабичка, а до неа гори распламтено огниште. Нема да влезам внатре никако. Туку без никој да ме види, ќе избегам на друго место секако. Значи, нема да влезе ни во куќата, нема да поздрави Црвенка, па ќе избега. Тука ќе се сокрија и така натаму, многу паметно одговорило волчето. Итро. Што му рече мајката? Мајката му рече: браво, така треба. А сега, најтешкото прашање за денес. Да речеме дека стомачето ти е полно и те фаќа многу сон, ти се спија. А покрај реката има дрво со дебела ладовинка. Се пропушта ли таква убавинка? Значи, дали ќе си легна да се спие, кога ќе му се приспие со полно стомач, ако се најела? Да. Што е одговорот? Мајка му љубопитно ја подигна едната веѓа. Малечкото волче беше подготвено повторно со одговор. Да речеме дека стомачето ми е многу полно и многу ме фаќа сон. А покрај реката има дрво со дебела ладовинка.
Е, не се пропушта таква убавинка. Е, мајката сега се загрижи. Леле, малечко моје, како е можна оваа грешка? Ајде да видиме. Значи, не требало да си легне кај што сака да си спие, така? Да. Ајде, прочите ти да видиме са. Шо пиша? Не грижи се, мамичке. Рече малечкото волче. Не вознемирувај се веднаш. Види, ќе го носам овој надпис со мене и ќе го закачам на дрвото зад мене. А потоа ќе можам спокојно да спијам. Каков надпис? Што напишало волчето? Кога го прочита надписот, загриженоста на мајката волчица за миг ја снема. Ајде да видиме. Внимание, внимание. Драг чичко ловче, бабичката е на другиот крај на шумата. Црвенкапа е со своето семејство. Може би има малку подуено меша, но верувај, тоа се само макарони со брокула. Те молам, не ми го распорувај мишето залудна. Ние престанавме да јадеме месо. Да не прават лоши во бајките е веќе здодевно. Значи, волчето не е изело црвенкапа, црвенкапа е безбедна. Тоа го напишало волчето. Да не го мешаат со другите лоши волци во приказките со црвенкапа. Е, сега е добро, рече мајка му горда. Подготвен си да шеташ сам во шумата. Сега, ајде, оди си со здравје и немој никако да доцнеш вечерва, за да не се излади пицата со печурки на трпезата. Јаш со печурки јадол. Чао. Чао.